Добар ден, повторно во отвореното студио на 1ТВ. Јас сум Саша Ордановски, вашиот понеделнички водител. Се до доцните вечерни часови, се надевам денеска околу 23 часот ќе завршиме. Веќе продефилира бројни, да кажем, соговорници во студио од негде карано попладне кога го отворивме програмата. А сега имам задоволство да го представам Петар Богоевски, се уште замени генерален секретар на ВБРО-ДПМНЕ. А зашто да е? Па, не знам вашата партија демократска, не знам со овие разлики во ставовите, како тоа ви оди. Петар, како беше оценката, што е твојата, ако може на ти, бидејќи се обидуваме да една директна комуникација, оценката за... За мене не е проблем, ако не е за вас. Јас немам никаков проблем. Оценката за вчерашниот ден, како би се, како ти се чини целата ситуација? Прво, изразена воја на народот е конечна. И како таква мора да биде изразена воја на народот. И не може да се бара вина кај народот, мора да се побара вина кај тие што сме подготвувале продукти, сме пробале да ги продадеме на овој референдум. Ја мислам дека најслабо се продаде продуктот на владата, бидејќи или најголем губитник, така да кажам, во овие бројки и анализи на бројките е владата, бидејќи на водината коалиција генерално и не остасуваат некаде околу 120 000 гласови. Од онаа поддршка која имаше за време на локалните избори. И тоа покажува дека имав напишано, и вие сте кој умниспа, можеме така да споделиме по тој дел некој искуство, имав запишено околу на личен момент, токму за тоа, подценување на личниот момент кај граѓаните. Во која смисла? Едно е големата слика, големата Европа, големото НАТО, перспективите и се, но оној момент која добиваш непринципиелна казна од полиција, која добиваш упат од инспектори од УИП, кога даваш нереални ветувања на граѓаните, очекуваа да се вработат или очекуваа да добијат некоја позиција, а не ја добиле таа влада. Ако добро те разбирам, ти мислиш дека реакцијата за овој смаген одзив за референдумот е резултат на односот кон власта, а не односот кон прашањето за кое што се гласаш? Власта не успеа, и тоа беше нејзина клучна улога, да објасни дека на овој референдум не се гласа за доверба на владата. Добро. Туку се гласа за историска одлука на Република Македонија. Го слушам јас тој аргумент, ама навистина веруваш дека е тоа абсолютно така? Има верувам во Македонија луѓе на кои не име јасно зашто... верувам, него имам десетици пријатели од СДСМ кои не излегува на референдум, бидејќи имаат лично незадоволство кон личности во СДСМ или кон владата генерално. И во таа смисла, владата, место да ја киднапира евроатланската агенда, и место оваа кампања да ја обои во партиски бои, требаше да ја издигне над партиски и требаше да објасни дека овој пат не се гласа за доверба на владата, туку се гласа за единијата на Република. А, добро, фер би било да се каже дека се обидува тоа да го подвлечат на белки во сто наврати. Се обидува. Или е толку голема... Се обидува, да бидам честен, се обидува последните 5 дена од кампањата. Успеа да разберат дека таа величината на власта не е толку значена, бидејќи граѓаните, тоа не поминува. И второ, ја поценија кампањата по целни групи. Значи, ворете да целиш, да ги мотивираш своите гласачи. Да. Ворете да ги мотивираш дел гласачите кои поддржуваат договорот. Едно од забелишките и тоа на пиар експертите. Да, целната група која беше песимистички расположена кон договорот... До таа не се допрело доволно. Апсолутно, не се допрело воопшто. Добро. Сега имаме ситуација кога од 666 000 излезени гласачи на референдумот, чудна една незгодна цифра, ќе се бара символизам во се и се што па и во таа цифра претпоставувам. Сепак негде околу 610, 620, 610 000 гласаат за. Тоа е една грамадна цифра за македонски прилики, имајќи во предвид препумпан избирачки список, имајќи во предвид колку луѓе се тука и така натаму. Или не ти се чини така? Не, не само што е така. Бројките се екзактни, тука нема дискусија на тоа, него морам да потенцирам дека огромен број на гласачи и поддржувачи на ВМРО да помане излегува и гласа на овој референдум. Ја имате ли таа проценка како фракција? Ја имам таа проценка, значи таа проценка се движи некаде од над 90 000 гласови, преку околу 100 000 гласови, со тоа што морам да кажам дека огромен дел од луѓето кои даваат силна поддршка за НАТО и ЕУ гласаа за, меѓу кои членови на моја семејство, на моја фамилија, кој ме праша, ало, Петар... Внимателно, овдека вгледувате предавнички терен, полека сега. Не се секираме. да не претерате за тези. Не се грижам од предавствата, немам комплекс, знаам дека сум свој на своето и патриот, немам комплекс, докажувам на никого дали сум патриот или предавник.
Значи, се јавија да вика Петар, ти водиш кампања против, но ние сакаме да известиме, дел планираме да гласаме за. И апсолутно немам ништо против. Но и од другата страна имаше. Имаше огромен дел, дел на луѓе, се не огромен дел, но дел луѓе кои рекоа, точно ние ги поддржуваме во целост реформите во ВМРО да помане, те поддржуваме тебе и твојата кампања против, но во овој момент се плашиме да не бидеме обвинети за предавници и нема да излеземе на гласање. Значи, стравот, стравот играше улога во целата. Во секој случај. Дел нив кажа, чесно, срцето не ми дава да гласам, сметам дека овој договор го менува името на Македонија, јас по ниједна на цена тоа не го прифаќам и ќе бойкотирам. Значи, апсолутно и такви луѓе. Во таа смисла... Ќе морам да те прекинам во овој момент, бидејќи мислам дека можеме директно да се вклучиме од обраќањето на председателот Иванов, кој беше суспектно одсутен прилично време, сабајде се обидувавме да допреме до неговиот кабинет, а мислам дека сега можеме да се вклучиме во неговото директно обраќање до нацијата. Па ќе продолжиме со разговорот. Не може оние кои имаат демократски дефицит да наметнуваат решенија спротивни на суверената волја на македонскиот народ. Почитувани сограѓани, пред само неколку дена одговорницата на Обединетите нации, председателот на Соединетите Американски држави Доналд Трамп изјави дека слободата, мирот и демократијата се можни само во суверени и независни држави. Вчера македонскиот народ ја покажа својата суверена волја. Како и францускиот председател Макрон, така и јас верувам во силниот идентитет на секој народ. Верувам во историјата и амбицијата на нашиот македонски народ. Референдумот не е анкета. Одлуката на граѓаните обврзува. На референдумот вие граѓаните непосредно ја остварувате вашата суверена власт. Собранието таа одлука мора да ја почитува. Затоа им честитам на македонскиот народ, на албанците, турците, србите, ромите, бошњаците и власите за нивната одлука. Почитувани, дозволете да се обратам и на сите граѓани на Република Македонија кои вчера излегла и го дадоа глас, својот глас на референдумот. Само цврсто сплотени околу нашите државни интереси, почитувајќи го уставниот и правниот поредок, може да го изодиме патот до европското и евроатланското семејство. Немаме дилеми дека местото на Република Македонија е во Европската Унија и НАТО, но таму треба да влеземе со нашето човечко достоинство, без уцени, притисоци и двојни стандарди. Само така ќе можеме да се справиме со двата големи предизвика. Првиот предизвик се сериозни и темелни реформи во сите сегменти. Бидејќи без вистински судски реформи, без правда и владење на правото, без борба против корупцијата, без борба против партискиот елитизам и клиентализам, нема членство во Унијата и НАТО. Вториот предизвик е одново да го изградиме нашиот национален консензус, за да можеме со еден глас исплотени да настапуваме во бранењето на нашите државни интереси и остварување на нашите стратешки цели. На крајот, како председател на Република Македонија, сакам да ве подсетам дека речеси во сите одлучувачки моменти од историјата на Македонија, народот носел мудра одлука. Наше е да ја почитуваме таа одлука. Ова треба да биде поука за сите политички партии да внимаваат што и кому ветуваат. А како граѓанин, пак очекувам од владеачкото мнозинство да понесе одговорност за неуспешниот референдум. Сите во животот се соочуваме со порази. Некој повеќе, некој помалку. Големината на човекот е да го препознае и признае поразот. Вчера Република Македонија остана непоразена. Да живее Република Македонија. Ви благодарам. Почитувани, го проследивте обраќањето на... Како што гледаме, нашиот председател има полни зборови за тоа дека поразот треба да се препознае и да се почитува и да се има однос кон него. Тој даде неколку поенти. Едната е дека продолжуваме дека се необходни сериозни и темелни реформи во сите системски области и сегменти во општеството. Наброја се тоа заради што ми се чини и е критикуван и самиот тој во последните 10 години и одново да го изградиме нашиот национален консензус. Очигледно дека главната поента на Иванов е следната, референдумот пропадна,
и дека тој таа одлука мора да биде почитувана од собранието. Директно се чини дека Иванов рефлектира кон можноста сега во собранието да се случува некаков политички процес кој ќе доведе до промена на уставот. На теренот сме на интерпретациите. Интерпретацијата на Иванов е дека референдумот пропадна. Петар, твојата интерпретација која е? На последните два телевизиски настапи се наоѓам во една така ситуација, баш ми се погаѓа на мене да го коментирам претставот Иванов, иако имав личен став да не го коментирам. И сега не би го коментирал ни неговиот настап денес, би кажал нешто друго. Човекот кој се повикува на Макрон... Ако се сеќавате, кога бевме во основно образование, даваа тема, да пишуваме расказ на тема. И наставничката знаеше да каже супер ти расходен од те темата промаршена. Значи во таа смисла мислам дека не е време да зборуваме сега за реформи, бидејќи не верувам дека оваа влада има капацитет да ги спроведи тие реформи. Туку мораме да најдеме начин, кредибилен и легитимен, да се донеси одлука за судбината на преспанскиот договор. Без одлука за судбината на преспанскиот договор ние не можеме да имаме мир помеѓу нас и меѓу граѓаните. Што значи тоа да се донесе одлука? Мир. Како би изгледала таа одлука да се донесе? Што значи тоа во пракса? Тоа, како ви кажам, пења ми фати устата зборење цела кампања, дека. Каква и да биде одлуката, за или против, мора да биде грмогласна. За да испратиме јасна порака и до светот, и дома. Да ви биде недвосмислена одлуката, за да нема ваков тип на интерпретации. Сега имаме ситуација каде што премиерот Заев објавува победа и вика дека 90% и повеќе од излезените или од заинтересираните се, оно исто така пишува два пати во колумни, се за, значи не е потребен, не им беше потребен цензус. Од друга страна имаме претставот Иванов кој кажува дека стои до правната формулација на референдумот, која е таква и која нема друго толкување, освен тоа дека референдумот не може да биде земен во предвид при понатамошни одлуки, не само зашто е консултативен, туку за тоа што е јасно по закон и по устав дека не е постигнат цензусот. И повторно се враќаме на она која беше најбитно на старт пред референдумот, а тоа е не цензусот, туку консензусот. Без консензус ние не можеме да донесеме решение за овој договор. Ако упорно половина од граѓаните на Република, знаеме дека Македонија е иселена, огромен дел од граѓаните се иселени. Ако половина од граѓаните инсистира да се носат одлуки врз база на овој референдум, а половина од граѓаните инсистира да се трне во некој правец, а тој правец мора да има правна завршница, мора да има нешто, значи не може да остане во празно, тогаш секако дека нема чекаме од министри кои го изгубија својот легитимитет и ради чиво поведение настана ова што се случи сега на референдумот, кои изгубија легитимитетот да продолжат да управуваат републиката, сега нема да чекаме од тие министри да спроведат сега реформи. Добро, јас не влегувам во политичките оценки со кои се занимавате, со кои се занимаваш, оценувајќи ја работата на министрите и така натаму, тоа е твое право, бидејќи си опозиција. Но не ли ти се чини како невозможна мисија да се очекува да се направи заеднички став, кога во Македонија заеднички став за ова прашање нема во последните 30 години. Она што го имаме е еден договор до кој што е стигнато со мокотрпна работа и сега требаше да дојде до изразување на некаква волја. Таа волја сега претседателот и вашата партија вели дека е негативна. Тоа зборува за немањето на државнички капацитет. Ама чекај, државнички капацитет од чија страна? Затоа направивме и последни република на Балканов. Во времето први, па се испаднавме последни со официална држава. Мораме да најдеме сила во себе, да најдеме начин да се изгради консензус по толку битни прашања. Петар, јас се разбирам ова. Како кажеме која е алтернативата? Одиме да преговараме во парламент. Кој е тој формат на преговори? Ја очекувам што се преговара. Од вас да ги чуем алтернативите, бидејќи од ова што го слушам, според мене тоа треба да биде блицкрик акција да се исслуша волјата на претениците. Дел од нив веќе искажаа нивната волја, ама и Facebook профили. И вашиот претседател на партијата и претседателот Иванов, кој активно учествува во бојкот на референдумот, со поттикнување Иванов дури и одговорницата на Обединетите нации, ни помалку, ни повеќе, велат дека волјата на граѓаните сега е таква, и ако знаеме дека сите овие математики, се ова што зборуваме и така, и сепак 610.000 позитивни гласа. Како сега вие предлагате да одиме во процедура во парламентот, кога
овие двајца луѓе кои што се сепак на повисоки позиции во вашата партија, во тоа го исклучувам Иванов, бидејќи тоа сепак лидерот на бојкотот во Македонија, кои велат не. Како ќе стигне до кој консензус? Затоа што ние живееме во рамка на политика која е практична работа, оствари има рокови. Ова не е прашање филозофско за кое што треба да заседаваме уште наредни 150 години. Ама не ни планирав да филозофираме прашањето. Едноставно, за да имаме решение во парламентот, мора да имаме консензус. Добро. Ако го немаме, тоа зашто воопшто се дискутира за решение во парламентот? Тоа значи дали, дека... Дали тоа значи дека упатува на некој друг тип на разговори, кои се не промена на уставот, со цел промена на уставното име, туку промена на уставот со цел суспендирање на владењето на правото. Ако имаме таков тип на тенденции, ја на стар ги осудувам и отворувам и мислам дека треба да се трне во сосема друг правец. А тоа е повторно да се врати одлуката во рацете на граѓаните. Тоа значи да се оди на избори. Било што да значи тоа. Ние мораме одлуката да ја дадеме назад во рацете на граѓаните. Ако не ја почитуваме, ова донесена одлука сега на референдум. Добро. Дали вашата партија подготвена за излегување на воредни избори? Па вчера ти си сепак заменик генерален секретар на партија. Вчера не слушнав јасни ставови околу тоа за да, против, меѓутоа намерно се одбегна јасните меѓутоа, ставови. Мислам дека ВМРО ДПМН е со својата силина, организираност, моќ на ажурирање на активисти кои ги имаме постојано во партијата. Мислам дека ВМРО ДПМН може во секој момент да биде присутна и да се надпреварува на избори. Каква ќе биде атмосферата? Која ќе биде одлуката за тоа? Дали ќе се да прифати таква иницијатива или не? Многу е несериозно да се да кажувам во овој момент, бидејќи да, што има вие да прифаќате? Не е отворена дискусијата. Да, знам, ама вие нема што да прифаќате. Овие денови ќе има, овие денови ќе има. Го распушти парламентот, вие сте ставени во одлука. Меѓутоа овие денови ќе има сосема на извршниот комитет, па централниот комитет и очекувам дека ќе биде донесени заклучоци по тоа прашање. А тоа се согласувам, да, мнозинството го распушта парламентот. Вие друго... можете да бирате или да бојкотирате или да учествувате на изборите. Така е. Изборот е тоа или да бојкотираме избори или да учествуваме на изборите. Има ли сега ве прашувам, значи директно те прашувам бидејќи седиш во самиот врв на партијата, вчера видовме еден триумфалистички говор на Мицковски, како што впрочем тоа се обидува и Иванов да го толкува да го интерпретира. Тие мислат дека 610.000 гласачи кои што во овие рамки рекле да за договорот не се доволни дека не е достигнат цензусот. Дали тоа прашање има ли монолитност во партијата ВМРО-ДПМНЕ дури и по тоа прашање? Или има различни ставови? Според мене, победа на опцијата против, ќе беше јасна порака и конечно пензионирање со наш вокабуар на овој договор. Ама не излегува да гласа. Но тоа се покажа како, ја сметам лично дека бојкот, како опција и како акција, е најлошата историски најпогрешна одлука. Бидејќи ништо не предизвика. Ниту го убеди СДСМ дека нема повеќе право да продолжат понатаму со институционално имплементирање на договорот, па и меѓународните институции се објавија и кажа дека они ќе продолжат со имплементирање на договорот и на меѓународно ниво. Од Сабајле ги имаме сите највисоки инстанции. Ниту па видовме оставка од Заев и падна водата. А ако повеќе опцијата против, ќе имавме. Ако 63% граѓани бојкотирале, според некои или 60% да, прилика граѓани бојкотирали. Од избирачкиот список. Не знам кои се конечните резултати, не сум запознан точно. Да. Ако бојкотирале 60%. И ако сите тие се на наше конто, ги имаме ние, тогаш апсолутно ќе сме победеле со опцијата против. Ги имате ли на ваше конто? А ако сме ги немале и сме биле малцинство, тогаш веројатно испраќаме погрешна информација, односно се закриваме зад аполитични граѓани и фантоми во избирачкиот список. На... Во таа смисла, јас мислам дека ВМРО-ДПМНЕ пропуштена можност да мобилизира огромно гласачко тело против тој договор, кој ќе се идентификува со нас. Е, сега тој ќе се случи после тоа, на неожарно наредни избори, така. Бидејќи бојкот беше опција и на мали еден куп партии, на индивидуалци, интелектуалци, професори. Тоа беше едно големо движење кое застана за тој бојкот и сега дали тие сите ќе бидат дел од ВМРО-ДПМН и кампањата ВМРО-ДПМН во иднина, не знам и не сакам да бидат, бидејќи не сакам да поверувам дека има опција каде што ВМРО-ДПМН има заедничка кампања со Јанко Бачев, на пример. Па на крајот излезе дека тоа се, имате се заедничка кампања со Јанко Бачев предводена од Ѓорѓи Иванов. Се надевам и сум сигурен дека до тоа нема и не смее да дојде. Добро. Како ја дефинирате? Ради тоа
треба да бидеме посебно препазливи со одлуките кои се носат во наредниот период. Како ја дефинирате во партијата и ти како ја дефинираш политичката одговорност на опозицијата за ова што настана? Има ли одговорност во тоа? Затоа што овој триумфализам... Во која смисла па во смисла па кажем, ако на... пропадне овој договор, кој што сега... Најголемата одговорност ја има организаторот на референдумот. Носителот на кампањата за, бидејќи јас ако мојата кампања успеав да истуркам со 1000 евра против, он ја истуркаа со милиони евра. Добро, добија 610.000 гласови за. Да, меѓутоа 10% па јас со тоа добивме против. Со 1000 евра, а не со милиони евра. Во таа смисла, одговорност на мојата се побара во оние кои имаа задача да го мотивираат граѓанството. Ама не ова прашањето не бегам, на парите, ова е прашањето на политичката одговорност. Но не бегам од одговорноста на опозицијата, бидејќи нашиот став беше секој слободен да одлучи. Мнозинството од гласачкото тело на ВМРО-ДПМН факт е дека одлучи тоа дали се 250 или 260 или по некои анализи 300.000 наши членови, односно про ВМРО гласачи, кои одлучиле да бойкотираат, тоа е факт дека мнозинството, апсолутното мнозинство, големото мнозинство од ВМРО ДПМН ја прифати идејата за бойкот. Добро. Е сега вака. Ова ќе биде една од бројните ситуации кога ВМРО во историјата застанува карши-карши со идејата за прогрес во Македонија. Не се плашите ли од таа историска одговорност кога ќе завршат овие анекдотални епизоди за тоа кој бил Заев, кој бил Иванов, Сашо или Петар? На крајот ќе остане фактот дека во реалноста на политиката Македонија нема да стане членка на НЕО и НАТО заради овој пропуштен заради ова пропуштена можност и следната прашање кога и дали ќе се појави. Дали тоа понекогаш не ви ствара некаква нелагодност? Јас се плашам од среќна нова 48. Бидејќи тогаш пред 48 застанавме на погрешна страна на историјата. Вие добро знаете. И тоа многу пати го нагласив, дека ни се случува опасност да бидеме на погрешна страна од историјата. Но оваа одлука на граѓаните покажува дека силите се избалансирани. И ние сега, ако земеме да тренеме по оваа логика, Сашо, која ти ја презентираш, испаѓа дека мнозинството граѓани на Република Македонија, тоа се две третини од граѓаните, фатиле погрешен правец и антиисторијски тек. Не, се работи за следно, вие не заземате така страна. Вие да заземете страна, така ќе беше јасно. Не, дозволете. Значи, да заземете страна, би земале политичко договор. Вие одбивте и овој пат во историјата да заземете страна. Ставаш во ситуација да бидам под парол на бойкот. Епа, сега... А јас сум човек кој заземе страна. И кој беше јасно декларирано страна. Да. Меѓутоа, во рете, не бегам одговор, факт е дека овие одлуки и моменти се историски и факт е дека сето она кое денес го одлучуваме и зона за кое денес правиме, ќе има далекосежни последици и по државноста на Република Македонија, но и по она што значи внатрешно општествен мир во Македонија, бидејќи фактот дека голем дел од албанците абстинира, треба таа анализа не е направена. Тоа треба да направите, ја ќе ја направам. Таа анализа се повторува. Јас сакам да ви кажам сега ако дека сакате, како да дека не? Голем дел од албанците абстинира од гласање, дали тоа значи дека и дел од албанците се против НАТО и ЕУ? На што тоа го констатирате? Па бидејќи... видете го процентот на изгледеност кај албанците. Па јас гледам дека во општините каде што има најголеми процент на изгледеност се албанските општини. Па не сум сигурен. Па јас сум проверете... сигурен бидејќи ги гледав резултатите. Проверете, ќе видите дека изгледеност е многу. Јас ја гледам дека тоа се врти. Има јас повеќе би бил за тоа дека анализи. Може би албански гласачи не се тука. Да се иселени, така. Не согласувам, но има и друга анализа дека биле делимично мотивирани од други политички субјекти од албанците да бойкотираат. На пример. Барем анализите на ДУИ се во таа насока насочени. Во таа смисла, мислам дека со СДСМ мака да изгуби најмногу. СДСМ ги изгуби албанските гласачи кои ги имаше на последните избори. Тука изгуби највеќе. И тоа морам да кажам дека веќе најавува целосен пораз на концептот едно општество за сите. Тоа што го очекував. Само не го очекував, се случи толку брзо. Го заговарав и го промовирав и многу пати го критикував, дека е апсолутно погрешен концепт, кој е спротивен на граѓанските принципи на граѓанската држава, на модерниот концепт на државите и не враќа во минатото на романтичните нации. Јас ве пуштам да говорите, Петар, те пуштам да говориш. Тој концепт... Тоа е комплетно погрешна теза дека едно општество... Зашто погрешна? Нижде... Па затоа што тоа е единствената иднина на македонското општество. Не, напротив. Оти ако правиме две општества за сите... Концепт, граѓанскиот концепт е
опција па тоа е опција едно општество за сите. Туку едно кој е? Секој во своите таори, секој во своите... Едно општество за сите е правење компромиси од типот на Титова Југославија помеѓу народи. Едно општество за сите е правење компромиси врз модерни политички принципи. Не, помеѓу народи кои на крајот ќе заврши со некаков си ова што вие несреќен бинационализам. Не, не, ова што ти го разговара се вика мајоритаризам. Не, напротив. Па не е напротив. Ако не е едно општество за сите, тогаш мнозинството ќе владае со малцинството. Чистиот граѓански концепт е, како да ви кажам, еве ќе ви кажам една споредба, ќе ме разберите. Охридскиот договор е тој кој го роди едно општество за сите. Да. Охридскиот договор се покажа како слеп. Не е трајно решение. Имаме проблеми со албанскиот договор, е договор кој што е... Имаме ли конечно решение? Слушајте, нема конечно решение, на бутел има конечно решение. Нема, дали ова конечно... се се, гледате, ова се се процеси. Охридскиот договор е процес. Саша, нема дали конечно е конечно на Охридскиот договор? Не е конечно, не даде конечно решение. Ама што е конечно решение? Граѓанско општество. Па граѓанска држава. Темелот за граѓанското општество е Охридскиот договор. Нема друг темел. Сакате да ви го цитирам? Член 2 од Охридскиот договор. Нема територијалните решенија за политички проблеми. Вие промовирате територијалните на детализирање на народи промовира Охридскиот договор, а не правен однос помеѓу граѓаните. Ако нешто промовира од Охридскиот договор и интеграција. За ова дефинитивно ќе мора да направиш уште нова една емисија. Со цело задоволство. И ова детално ќе го обработиме. Но ова е суштината за следното прашање, а тоа значи каде оди Македонија сега од тука натаму? Што, како прогнозираш дека ќе се развива НАТО сега? И ЕУ интеграцијата е без алтернатива. Ама што значи тоа? Мораме да влеземе во НАТО, се согласуваме да звучи. Мораме да влеземе во НАТО час поскоро, ако може уште утре. Тоа значи дека треба да се седне и за неколку дена да се најде одговор на прашањето. Што после овој референдум, што после овој, би рекол, луз-луз резултат и што понатаму, како Македонија да биде победник. Нека бидеме сите ние губитници. Само да биде Македонија победник. Значи, вака, ако треба уште утре да влеземе во НАТО, овдека дојде неколку пати врвот на НАТО, во офицерски униформи, во цивилни униформи, која рече, овој договор ви гарантира уште утре влегување во НАТО. Така. Вашата партија одби да го поддржи договорот, а овој председател кој што предмалку говореше се обраќаше на нацијата застана на движењето на чело на бојкот. Сега многу пати образуваме што не се поддржува договорот. Што значи тоа а сега? Повторно, не, ворете тоа него. Сега што очекувате дека НАТО? За мене договорот не беше НАТО сега ќе ги преиспита своите ставови во однос на Македонија, па ќе го смени условот. За да се акомодира кон барањата на противниците за бојкот? Ни тоа го очекувам, но се плашам да не се појави феномен на замореност на материјалот. НАТО и нашиот стратешки партнер САД да го изгубат интересот за македонската државност. Само тоа се плаша. Он ништо друго не се плаша. Дали во ВМРО ДПМН партиското раководство ги контролира пратениците во смисла на некаква, не мислам, контролира, ја не знам дали постојат меници, не меници, така натаму. Постојат меници, да. Тоа го кажува цела година на телевизија. Па знам, ама тогаш разговараме во многу недемократска една ситуација во која што мениците не националните интереси. За жал, тоа беа дел од агендата на реформите во ВМРО ДПМН. Сепак. Да исчезнат мениците. И тие како такви, тие како такви треба да исчезнат и новиот статут на партијата не постојат. Добро. Тие не постојани во стариот како решение. Разбирам, тоа но, не може. Новиот да статут на партијата мора тоа да го засекуваш. Добро, стави го минатото. Македонија тешко може да чека на нов статут во ВМРО ДПМН. Македонија сефте треба да види што се согласувам дека се на Македонија не е во интерес така. На партиски работи на ВМРО ДПМН. Моите прашања се да се занимаваме со некои на партиски работи во СДСМ. Дали се каде се гласовите на СДСМ? Дали се бидејќи СДСМ сега ќе се обрати до овој збир од неколку десетици пратеници во ВМРО, од каде што е очигледно неопходна поддршка на 5, 6, 7 десетина пратеници за да помине уставната промена. Моето прашање е просто, има ли ВМРО ДПМН во смисла на раководството на партијата контрола врз тој тип на пратенички состав? И го е таа контрола факт е на друго место? Факт е дека резултатот на референдумот не е задолжителен, пошто е консултативен и не е, тебе, имаме различни толкувања така на него. Факт е дека партијата може да даде заклучок на телата до пратениците, но исто така е факт дека согласно Устав пратениците самостојно одлучуваат. Во таа смисла, јас не очекувам некои спектакуларности во парламентот. Е лично моја проценка. Ја повеќе гледам можноста за соочување со реалноста, а реалноста дека овој договор нема поддршка во голем дел од десницата во Република Македонија и тоа очекуваме се рефлектира и врз пратениците. А тоа дека ќе предизвика
огромни последици врз обществото, дека ќе предизвикат нови парламентарни избори, дека ќе предизвикат нарушување на односите со нашите партнери од НАТО и ЕУ, дека ќе направи застој и така натака, тоа не можам да го демонтирам. Би бил надвор од нормалата за да го демонтирам. Петар, овој список што го направи, што се ќе предизвика неуспехот на овој процес, е застрашувачки. Е застрашувачки. Како може овој тип на лидери како Иванов, како Мицковски да не ја гледаат таа застрашувачка слика? Секој одговара за своето лично поведение. Петар Богоевски, благодарам за гостувањето во Еден ТВ и во овој, се надевам, динамичен разговор. Ќе имаме прилика да продолжиме, особено за граѓанското општество во Македонија. И ве очекувам за двата концепти. Концептот на десницата, за единината на македонското општество и овој едно општество за сите. Мојот проблем е што во тој тип на разговор ја би сакал да бидам гостин, Петар. Бидејќи вака морам да одмолчувам работа, бидејќи сепак сте вие гости. Поканете ваш колега тука, ние ќе со цело задоволство. Благодарам многу. А вие почитувани гледачи, останете со нас, бидејќи на чека кратка пауза од неколку минути реклами, а потоа следува нов разговор исто така со еден виден представник на ВМРО-ДПМНЕ, барем во минатото. Останете со нас.